Во наредниве денови, Обштината Чешиново Облешево ќе започне со чистењето на речното корито на Кочанска река, која минува низ населените места во Обштината. Речното корито, предвидено за чистење согласно акциониот план на Владата на Република Македонија, е со должина од 3,5 километри и ќе се чисти делницата од локалниот пат село Теранци до вливот на река Брегалница кај селото Чифлик. За овој проект се одвоени 10.000 литри нафта од државните резерви преку Министерството за животна средина и просторно планирање. Изведувач на работите е компанијата Дебони Дуел Скопје. Со чистењето на речните корита предвидено е да биде отстранета вегетацијата од водотеците, како и да се направи порамнување на изнесениот наталожен материјал, при што треба да се формираат насипи покрај бреговите на реката. Овој проект е од особено значење за Обштината Чешиново Облешево и за регионот, бидејќи истиот представува превентивна мерка од можни поплави во текот на есенските дождливи денови.